Јас сум жаре и сум различен од сите други шизици што скокаат по тебе на телевизија. Овој бенд е со луѓето од Пепер Мило, него па за тоа ова е најдобрата емисија. Ја најдобра е да. Имаш неделно на Алфа и ќе нема проблем. Ова е еден на еден на крајно пашиот. Еден на еден. Денешни гости Супер Хикс. Овозможено од Good Nature Detox Mix. Вашиот домакин Жарко Димитриевски. Јас сум Жарко Димитриевски, ова се Пепермин, денес гости Супер Хикс. Останете за тука, ќе биде супер. Ајде! Знаеш дека првпат во историја станувам за тебе? Не знам, не се дојени. А, не за тебе се, секако за тебе се, да. А, фала да, ви многу. За поштаро сте дојени? Нема шанси. Нормално. Нема шанси. Ми се свиѓа оваа сегрегација на мажи горе, жени доле, мажи таму. Ова ѓоко го има да. Правено, гарант. Распоредот ги имаше. Секогаш сте бивало за да ги одвоиш мажите и жените. Да, да, да. Еј, вака значи. Ким Јонг Ун, го знаеш? Добро, ова е Северна Кореја. Да, Ким Јонг Ун. Сите го знаеме, да, е. Северна Кореја, Ким Јонг Ун. Има многу специфична фризура и најново ги тера луѓе во Северна Кореја да се шишаат како него и да имаат Ким Јонг Унка. И Гјоко не би бил Гјоко ако не направи некоја глупост кога има некоја светска вест таква. И на Фейсбук кај нас, на еден на еден, стави слика од мене со таква Ким Јонг Унка. И ајде ја видиме, ајде Резил, еве го. Резил, Резил, добар сите видоа. Многу лайкови имаше. Не ти стои црна боја да ти кажам. Не ми стои црна боја. Ајде, не зборам се и тебе ќе те видиме со Ким Јонг Унка, но прво Пајакот. Еве го Пајакот. Пајачо, имаш ти коментар за ова? Многу добро. Ти се допаѓа? Многу ми се допаѓа. Би направил такво нешто? Па ја више имам направено, ама одоздола ми е. А, да, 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 те разбирам. Ана, би го сакала Пајакот таков? Не. Никогаш? Не, он има таква фризура, ама сега се избања и му падна, иначе он... Пајакот избањат? Не, таа фризура, но не, а не сум... Пајакот! Ајде да те видиме тебе, пошто многу, многу збориш. Значи, ова се нашите копирајтери. Тоа е Владо, а.к.а. The Poštar, исто така познат како Гига, Мега и не знам таму што. Сулиманович, Медо и Марина. Само Иво го нема. Еве ги какви се. Ама ти си, Владо, убедливо најдобро. Мене ми стои најдобро. Ти си како некој панк рокер, ама од Северна Кореја. Хипстер. Хипстер од Северна Кореја. И за крај да го видиме, едниот и единствен најпопуларниот македонец од Мислеше Острога, тоа е Даниел Кајмаковски. Еве го Даниел, немам коментар, тоа е тоа, тоа е Даниел. Ајде да одиме со Facebook, Twitter прашања да видиме што ни пишувате вие на нашиот Facebook и нашиот Twitter. Здраво Жаре, имам голем проблем. Да не имаш да ми поземиш едно 1,5 милиарди евра нешто за кауција, ми се не може да мрднам од тука, ми стојат некои инвестиции во место, фала ти однапред. Колку? 1,5 милиарда евра? 1,5 милиарда евра, да. Кој прашува? Не знам. Некој Ной. Ого, Ной, Рој. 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 Некој Рој. Диме од Скопје прашува, Жаре, вака вика, какви економски санкции воведе Македонија кон Русија како резултат на анексирањето на Кримскиот полуостров? Од годинава ќе ставаме растителен наместо млечен кашкавал руската. Гениално. Гениално. Па, Сања од Штив вика, Жаре, еј, не се зезе, не го одговори сериозно прашањето на преходниот гледач. Зашто? Ти ги носиш работија, бе, Георги? Добро. Дали Македонија на вистина има воведено економски санкции кон Русија или не? Господе Боже, има, да. Значи, ќе донесеме два автобуси полни русинки и ќе ги мажиме. Поголема санкција има ли? Тихи, како овој... И... Знам кој ти е идол тебе. Овој од Лозово. Градоначалник од Лозово. Тој ти е идол, да. И Бране прашува, Жаре, сагам јавно да ја запросам мојата долгогодишна... Неам ја тука што да кажувам. Гјоко! Бидејќи дечките во публика кои што инаку се дојдени како фанови на Супер Хикс и се дојдени тука за ПЦ и Супер Хикс и нивниот настав во живо, јас мислам да ги наградиме Гјока со по еден пакет Good Nature чај, рандом таму дај, малку на машкиот дел од публиката, малку на женскиот, а вие нормално знаете, тука не се гасите, ПЦ е тука. ПЦ. Од Супер Хикс? Сакам да пијам чај, а посебно кога ќе се направам дрво преходната вечер.
сакам да пијам чај, а посебно кога е Good Nature. Тој е голем пријател на еден гостол, најверојатно во скоро сите сезони до сега, и доаѓа од Супер Хикс, тој е фронтменот, еден од моите омилени пејачи, басисти, што не на естрадата, Петар Младеновски, Пеце! Ајде! Пеце! Хај си да се поздравим. Хај си! Беше во Шпанија, Пецко. Таму те учат вакви фити. Не бев во Шпанија. Беше, кај беше? Каталонија не е Шпанија. А, Каталонија. Како што вели, како што вели еден, ова е за мене чајот. Тоа е за тебе чајот. Чајот. Да, вреле, не бев. Не бев во Шпанија, бев во Каталонија. Како си помен? Како што вика еден графит во Куманово на еден зид веднаш до Кумановскиот театар, Каталонија is not Spain. Јас би до Куманово is not Каталонија, but ама кој ги праша? Whatever. Отидов да гледаш утакмица или за друго? Отидов да гледам утакмица како вака еден од постарите блаугранисти или барселонисти популарно наречени, и како отидов ја на Барселона и тргна црната серија. Бев на Барселона, Валенсија изгубија 2-3. 2-3. На Камп Ноу. А ти прв пат ги гледаше во живо, не? Прв пат ги гледав во живо, имав можност пред 14 години на Барса Валенсија исто во четвртфиналето, во полуфиналето на тогашните Лига на шампиони. Изгубија и тоа. И тогаш изгубија? Да, па ја намерно отидов затоа што знам дека после црна, секоја црна серија доаѓа добрата серија и автоматски ој, нели тргна после тоа. Е, така, имаш еден таков фан огромен, тоа е Филе. Па да, Филе не се видовме таму, меѓутоа му пратив една порака како абе ти реков, викам ја кога ќе дојдат веќе почнува се распаѓаат, и ми врати порака како не доаѓајте веќе. Ве молам, не дојдете. Не дојдете веќе, не е во ред и за Тимов, и за градот, и за ова. Да, да, и за цела Каталонија. Ја тоа го прифатив како најдобронамерен совет за доброто паметно, на ФК Барселона. Паметно. Ете, ќе гледам некоја вон сезонска утакмица ја фатам. Не, и не да иде си гледаш, или на телевизија евентуално. Гледам добри моди кога гледаш. Деца, лани имаше но... Не, кога беше преклани или кога и да беше во емисија таму, кажа Никола тогаш беше Ептен Тазе, нели, па после Маша... Е, тоа сега ти кажам, една цела сезона не сум ти бил. Една цела сезона не беше. Што се случува сега со децава? Маша Аркада пукнала, Никола ќе трга во школа. Никола ќе трга. Кај ќе оди во училиште? Не знам, ќе видиме. Зашо не знаеш кај ќе ти оди детето во школа? Па сега со општински ве овој разграничување некако станува тоа, сето јас сум таму. Значи ти си на граница на општина некој. Јас сум на граница на општина, на граница на Блаце, на граница на Девебаер. Јас сум постојано на граници. Сум таква ни работата. Добро, Маша како стигна да пукне аркада? Маша пукне аркада, сега девојката мисли дека може да оди доста стабилно и се случи тоа да падна директно на маса, меѓутоа познавајќи го незиниот татко, и не ме чуди. И не е ни чудно што пукнала аркада. Не е чудно што пукнала аркада, се надам дека тоа нема да го свати како предизвик да се занимава со бокс професионално. Евентуално. Цела сезона не си бил точно. Последниот пат кажа нешто многу интересно, се зезавме, се смеевме пуно за тоа дека басот на Драган Вучич се наоѓа кај Пеце лично, оној што го знаеме сите целиот со разни стикери што е налепен Fender, убав, сочуван. Fender Precision S9 од 79-то годиште. Ето така, тој го има, Пеце порано бил, нели, собствено знаат Драган Вучич. Јас легендата ја знам како таква, ама не е само тоа. Туку? Во меѓувреме многу нови работи се случи, имам доста интересни нови трофеи. Нови трофеи од познати луѓе или? Од познати луѓе од нашава страна. Како на пример? Не е само басот, како на пример прслукот на Благица Павловска. Е. Собственик си на прслукот на Благица Павловска. Прслукот на Благица Павловска. Е. Браво. И не. Еве. Па ја можам главата да ја ставам овде. Е, Благе бе. Не знам дали смееме ова. И да бидам искрен, премал е. Ово има добро да речеме дека таква е легендата. Таква, истото, е, легендата, таква е легендата. Така. Не е само тоа. Не е само тоа. Научари од Саша Матиш да не ти се. Не, научарите се од Никола. А, Никола? Да, види го ги си. Нема врска, значи, сериозно. Добро. Ова, сериозно го кажувам, значи имам уште еден трофеј, посебно ми значи тоа е дивата свиња која е улови Наум Петрески. Ајде, дивата свиња од Наум Петрески. Ја би замолил режија дивата... Е, ова е моментално... Да. Ова не е случајно, не е монтажа. Дружите вака со Наум цело? Да, дружиме и...
Морам да признам дека се работи за доста вкусен трофеј. Аха, така. Среќа што се работи за мојот бенд кој што е составен од доста луѓе и... Да, набор и отиде лесно. Набор го ни влакно не остана од Нема синја, фира, ништо не оди фира. Безгрешен е новиот спот, затоа дојде делумно. Да, безгрешен е последниот спот. Ти кажав дека славиме 20 години од постоење, дека на честито. 20 години постоење на Супер Хикс. 20 години. Нема. Ама го направивте така само да биде, нешто свирите едно друго, нема некои скапи спотови, нема нешто коли. Нема скапи спотови затоа што веќе нема ни резон да прави скапи спотови. Не, има ефтини спотови, ама добри. Ово е таков? Да, е Пепермин знаат. Значи не мора да вложиш многу, а да добиеш добар спот. Овој сакаме да биде класично свирачки спот, една приказна се завршува со овој бенд, една нова постава почнува да работи. И би класично свирачки. И би класично свирачки, 20 години славиме и решивме со овој спот да ја завршиме оваа приказна за албумов Африка и веќе правиме нова песна, односно нови песни. Колку напуниве песни? Ти колку имаш веќе? Па јамам некаде околу 75-6 години. Так, така, така. Бидејќи знам дека почна релативно стар, на 50 и кусур на години 50 почна. Нешто со Леонард Коен бевме близки. Така, и со Лева Патика. Он ми рече, види, никогаш не е доцна, па дури никога имаш 70 години. Така, ја не бев баш сигурен, меѓутоа во пракса се покажува дека човек и на подпозни години овој може да... А новата постава која? Кој се смени се? Кој се нови детите? Па добро, види, овој период не беше малку турбулентен. Горан Папас го напушти бендов, односно не можеше да продолжи од професорско-наставнички побуди. Папас предава таму. Предава, не предава другари. Предава музичко, да. Сакам ти предава другари. Што тоа со предавството е доста вака. Актуелно, така да речеме. И предава во Охрид, Димитар Тодоровски моментално не е во бендот. Диме Труба. Се слуша Диме Труба. Имаме нови членови, Симе Златков е на саксофон, имаме DJ Гоце Десос. 20 години, бе! 20 години! И чека се, за 20 години ќе вадите нешто? Ќе се одбележи со албум? Па ја извадив доволно, ја мислам. Извадив прстокот на Благица Павловска. Не, ова ќе биде за 20 години? Не, не, покрај тоа. Ова е се за 20 години? Не, покрај овој Дивата свиња, значи имаме и... И, ко заборив CD-то. Ќе го донесе. Ќе го донесе CD-то? Вториот дел ќе го донесе CD-то. Издегува до Best of CD, попол 20 години, со сите синглови. И така. Е па вака, чим така, рековме, ајде тогаш да го завршим овој дел, за во вториот да имаме CD, нели? Ајде, 20 години! 20 години! 20 години! Тако звани Бурек! Ајде, здраво, одиме со ова, коцки, како и да е. Кој е на линија? Ало! Оф, мори мајко! Пак ти, па добро би имаш ли куќа? Куќа бе ти? Имам, куќа сум сега. Добро, нема ли друг да се јави, бе, луѓе? Шо прајте, бе? Ало, жена? Доста, бе, ти више, доста. Ело, ајде, кажи стоп. Како? Аман, бе, спасе, бе, аман едно, стоп не научи да кажеш, бе, 2 години се јавуваш. Значи, не знам више шо да ти речам, мајмун да беше, ке научиш, бе, спасе. Мајмун ли гаѓам? Ов, мори, мајко моја, гаѓа и више не можам. Се распаѓа и сценографија и све. Три букви спасе. Три букви, ги гледаш, три букви. Н, К на крај, не е ден спасе. Немам више што да ти кажам, немам нерви за тебе. Не е ден спасе, што е? Помош? Не е ден спасе, не е ден бе. Што може да е? Сабота? О, Боже Господе! Боже Господе, сабота! До сабота да не дочекаш, бе, спасе! Па зашто ми се дереш така? А шо сакаш? Па, помош да не сакаш? Све помош сакаш! Брза помош да ти викнам! Брза помош! Спасе! Спасе, бе! Ало! Спасе, бе! Шо му направи човекот? Спасе, бе, чичко, спасе! Врати се, бе. Спасуле. Спасен се, бе. Шо направиме, бе, луѓе? О, не знам. Не знам шо ја мислам. Моето длабоко сочувство, јас. Дајте ми друг гледач, се извинам. Се извинам, одиме со следен гледач. Ало, Жарко? Ало? Жарко? Кој е на телефон?
Спаса? Aj reklami. Tako zvani burek! Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Section and headed in the most obscene direction. I finally got the mic and then confesses his love for you. Everything will be alright after my connection. Oh, it's always high later on. Oh, could I get a habit? Pobjednički vkus, koji je mnogo važan za zdrav rast i razvoj. Novo alpsko mleko so vitamini i minerali od Ljubljanska mlekara. Bez razlika da li ispraćate golem paket ili malo pismence po pošta. Секогаш можете да сметате на нас со 24 часовна достава низ Македонија. Кога нештата ви значат, а секундите се бројат, постојат многу решенија, но едно е најдобро. Глобко Логистик, ваша пошта. Его Сливи Витал, највитален јогурт за помош при слабење, со додаток од L-карнитин и коензим Q10, а со помош на телесни вежби, ви помага при топењето на маснотиите и намалувањето на телесната маса. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature. Најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Јас сум Давид. Овде сум да ги пробам сите можни комбинации со млеко и да кажам дали и колку се добри. Денеска пробувам хамбургери и млеко. Добро, кој е се наристот на овој скетч? Некој ден жаре да му даја хамбургери и млеко. Берам состанок со продуцентот. Не давам оценка. Имаш неделно на Алфа и ќе нема проблем. Ова е еден на еден на крај на вашиот ден. Еве го тоа CD. Еве го тоа CD за 20 години Супер Хикс. Раде, колку време, скок, оптимистка, тоа не сум јас, заминување и многу други познати хитови за 20 години Супер Хикс. Вие колку постоите? Две години? Па нормално. Не. Две недели, брат. А две недели сте само заедно. Добро е. 20 години. Тоа е више имате и следбеништо и ваму таму. Политички активни ќе бидете ли некаде да ми се плакат? Види, дори не достигнеме популярност и следбениците на Иван и Целител во моментов, нашата мисија не е завршена. А, и немате намера да... Немаме намера да престанеме, затоа што ако взимаме некој као репер за успешност, следбеници, маса која го следи и слично, тоа е Иван и Целител. Добро, политички не сте активни, ама ти имаш врски во политиката, бидејќи, верували или не, во тимот на Пеце, кога игра футбол, е министерот за надворешни работи Никола Поповски. Види да ти кажам, не може постојано да биде во тимот. А не е секогаш во тимот? Не може, треба си докажан многу за да бидеш во тимот. Никола не е баш? Меѓутоа, Никола Поповски има добиено место во тимот и играше пред две недели. Што не значи дека ќе добија стандардна позиција. Што значи која играш со министер? Го пазиш поише? Му додаваш поише топка? Пред избори мораш да му подадеш поише топки, мораш да го пуштиш повеќе да игра, мора да... Му ги кажа, абе, јак излезам игра, знаеш како иде. А, коленото! Пред избори тоа така оди. Види, срека што немаме поише министри, да ги престанеме ние да играме, ќе ги оставиш само нив на крај, разбираш, така оди тоа. Остави ги ме, нека игра. Нека играат, еве ги оставам и играат сега. Е, не ти кажав, формираме партија. Па како партија? Па нели нема да бидете активни? Формираме партија на Супер Хиковци. Партија и еве овој документ што го имаш тука, овој документ е со собираме потписи, па, еве гледам акција за собирање потписи за членство. Значи имаме првите 7, тоа се членовите на бендот. Така е. Првите 7 потписи ни фала 9000, потпиши се, веќе имаме 8.
И веќе планираме политички да се активираме и на наредните избори да настапиме како така. Со среќа нека ЕПЦ. Ајде, еве, официјално. Ке гласате за нас? Мислам дека имаме уште 20 нови членови, аз заборавив да кажам, значи ова се. Уште листот нека оди. Ова е, ова е, е, подпишете се. Оди подпишувајте, ајде, еден. И сакав да кажам дека ова се ние сме единствената партија која што има младински овој унија на некакви унија на млади сили која што е побројна од самото раководство. Односно членство. Да, членство. Така. Ето. Ето така. Па, дечки, значи на наредните избори. Чекај се, чекај се, имаш ти комши многу ќе ти се подпише Ристо Бомбата, ти е тука во вертикала ли ти е? Како ти е узграда? Ристо Бомбата, Роберт Саздов. Кој зграда? Кој ми е друг? У иста зграда. У иста зграда. Па вие сте бре човече. Бабина Мителска до мене. Трендо е позади. Ај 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 ај. Кили е позади. Како е на куќен совет бе? Што се случува? Сега ќе ти кажам кој друг беше. На куќен совет на 4 згради кога се собереме, па тоа ќе биде лудница. И браво, си се возел. Може да направиме инсталација во зградите. Чекај, ама ти беше у голема зграда, у кула, у таму голема зграда 12. Спрат. Јас сум со гулабите најгоре. Е, најгоре си? Да. И што е позитивно а негативно да си најгоре у така зграда? Позитивно е што имаш убав поглед на Скопје, негативно е што многу галама, негативно е се друго. Со Ристо Бомбата си се возел во лифт често пати така. Да, си имаме муабет, значи ние сме си. Си стоите добро, може да се каже? Си стоиме добро. Со Роберт Саздов? Си стоиме добро, со Роберт Саздов помалку правиме. Малце помалку него гледам. Добро. Него гледам. Него гледам многу често, а Ристо Бомбата го гледам често затоа што често ги зима деца ги испраќа и студиото му е ближи татко, па не сериозно. Христо беше директор на Макфест. Роберт беше директор на Макфест. И сега по некоја логика и редослед треба ја да станам директор на Макфест. А зашо на спратови или се како сте? Значи сега одиме четврти беше Христо. Четврти е Христо? На Роберт Саздо мислам дека беше на 8 или на 9, јас сум на 12. Чекам покана. Па ете го новиот директор, а не, сори, Драган Мелковски е нов директор. Е, Драган Мелковски не е во зградава, нема да може така. Ама Дарко е, лажам, не е, Дарко е. И Дарко не е во моја зграда, нема да може така. Значи е невалидно, бидејќи не е во капишта с новиот директор, ништо од бизнисот. Ја и ти работевме заедно на телевизија. Знаете дека ја и Пеца работевме у спортска телевизија? Да, да работевме. И пази! Ти шо правеше таму? Не знам, не ја шо правев, искрено. Шо правеше, жит ти мај? Имав некој шоу што се викаше Offsize. Offsize? И беше шоу без концепт. Basically, значи требаше, шо, одеше без да знаеш шо ќе правиш? Требаше да биде врзано со спорт. Добро. Меѓутоа беше поврзано со се можно на планета. А се спремаше пред емисија уопште или не? Или нешто слично како јаш шо правам тука? Ја мислам дека помалку се спремам во тебе. Помалку? Да. Дури? Дури не се спремам, ја мислам. Дури не се спремам. Колку што се сеќам. Ти остана ли дужни, кажи ми, од телевизија? Не, затоа што успеав да наплатам во гипс картон и други овие градежни. Да. Собра гипс картон. Гипс картон и други градежни елементи, па сега не се сите не смодливи како тебе. Така е. Како ти кажам, така ја собрав гипс картон, земав некои лепаци нешто така. Лепаци за. Види, кој не би сакал да работи за гипс картон и лепаци, Пеце, мислам. Бери, мене ме тоа ми беше како да ти кажам. Ти се најде. Ми се најде меѓу другото и така. Ти се најде. Успеав да направам куќа од 360 квадрати со тој материјал. Е, Пеце, бе. А чисто за 2 месеци работа. А ти што успеа да направиш со твојата работа во Канал? Ја, сега ќе ти кажам, успеав да остарам на големо, за да видите колку беше оддамна тоа. Еве, човек на слика. Еве сум, чекај, чекај да се наместам. Дај ми ја камерата. Човек од 35 години, а види не е дал, не е дал од 45. Вака од прилика. Е, еве сум сега. Човек од 40 години не е дал помош од 50. А еве сега, пушти ја сликата да видите што се дешава. Ај пушти ја. Его. Еве ти. Фано бе ти си ова, види бе. Спорт 4. Ама гледај кошулата му одговара со ова. Па намерно тоа ја сакавме. Видиш, ништо не е случајно во да, живот. Да, кога се збореше за голф, облакавме зелена кошула. Има Джекјас еден скетч, ти текнуе, го пушти ја Биков. Внатре у тоа, нели Биков шо бизнес, е... Биков бизнес. Не Зиков. А, Биков. Биков го пушти ја. Бикот и Джони Ноксил се офарба баш како што е беше позадината, ама не се знаеме дека го јадеше на крај, така да. Добро, стално го јадам, добро. Да. Добро наплаке за. Преска спомна работнички. Ај чисто да те прашам. МЗ-те работнички, за кои се? Работнички. Да, фан. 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 Вардар Металург. Мислам Вардар. Вардар? Со тоа што морам да кажам дека максимално почитувам и бодрам, меѓутоа ако останува збор за македонски пресметки, Вардар и работнички.
Простете ми луѓе од аеродром и простете ми луѓе од автокоманда. Ја мислам дека му е простено. Јас мислам дека на Пеце му е простено, а причината има, за што има... Има нешто да каже човекот од... Кажи, кажи. Противниот. Стоп, стоп, стоп. Оп. Дубио за колектив нечинат. Дубио за колектив нечинат? Аплаус! Аплаус! Дубио за колектив нечинат. Фала, фала. Леле, колку добро, брат. Супер хикс, 20 години, значи еве го албумот. Без фон, имах сите хитови, така да... Слушай, нека оди во прави раце, не си го видите. Набавете на го, глава, а за крај, Пеце, Супер хикс, цел бенд, со новата постава, ќе отсвирите нешто, така да останете тука да ги чуете. 20 години! Ми велиш дека велам, безрешен сум јас. Господа. Ми велиш дека велам безрешен сум јас. Охо. А добро знаеш дека виновен си ти, ти Пеце. Жаре и сум различен од сите други шизици што скокаат по тебе на телевизија. Овој бенд е со луѓето од Пепер Мило него, па за тоа ова е најдобрата емисија. Ја најдобра е да имаш неделно на Алфа и ќе нема проблем. Ова е еден на еден
на край на вашия ден. На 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 на